Почитувани, Дарко Каевски не може да се испере од одговорност со самото тоа што ќе суспендира раководители на сектори и ќе ги обвинува за сопствените грешки. Дарко Каевски стои како уредник на збирката за млади поети и со тоа ја има директната одговорност за настанатиот скандал кој е полн со шовинизам и говор на омраза. Според член 50 од Законот за организација на органите на државната управа, директорот кој раководи со орган на државната управа директно одговара за сопствената работа и работата на органот со кој раководи пред Владата на Република Македонија. Почитувани, граѓаните бараат одговорност. Младите се засегнати за скандалите кои се случуваат во Агенцијата за млади и спорт. Каевски е директор на институцијата која ги пушти овие таканаречени творби во промет, а истите се делеа во дневните весници за времетраење на викендот. Почитувани, Дарко Каевски мора да си поднесе оставка и да биде пример за секој еден носител на јавна функција кој со народните пари ќе финансира шовинизам, сексизам и говор на омраза. Почитувани, одговорност мора да има. Дарко Каевски за само 10 месеци ја уништи Агенцијата за млади и спорт. Младите заслужуваат подобро. Ви благодарам.